Сложените искази се образуваат од елементарни искази и сврзници. Вредноста на вистинитоста не можеме точно да ја определиме кај сложените искази ако се образувани со повеќезначни сврзници, како на пример бидејќи, за да, затоа што. Логиката на исказите ги изучува сложените искази кои претставуваат функции на вистинитоста, како негација, дисјункција, импликација, еквиваленција. Функциите на вистинитоста претставуваат сложени искази, чија вредност на вистинитоста еднозначно се определува од вредноста на вистинитоста на нивните конституенти. Логиката на исказите не е заинтересирана за содржината. Вниманието го насочува на вредностите на вистинитоста на начините на нивното поврзување. Јазикот на логиката на исказите се состои од азбука, правила на образување на исказите, правила за трансформација и правила за интерпретација. Јазикот на логиката на исказите ги содржи следните симболи: исказни константи А, Б, Ц, исказни менливи П, Q, R, логички константи, негација и или и помошни симболи, мала, средна и голема заграда. Некои од логичките константи би биле негација, или, конјункција, импликација. Значењето на функциите на вистинитоста дефинирано е со таблици на вистинитоста. Таблицата на вистинитоста претставува шема на која се претставуваат вредностите на елементарните и вредностите на сложените искази кои се добиваат од нив. На левата страна од таблицата се внесуваат вредностите на елементарните искази, а на десната се добиваат вредностите на сложените искази.